vedere su una televisione che strumica, non si è ljubita li negri te nas sreća na Lotarija Makedonija, a najpoveće ne igrači te na igrata na sreća Loto. Sakam da bi objavam rezultatite od 101. Kolo i da go najavam na rednoto 102. Kolo. Znači 101. Kolo se održava sreda, u 20 časov na kanal 5 televizija i izrečeni se sljedeći brojevi 12, 16, 18, 21, 25, 31, 33 i dopolnitelen je broj 2. Sedomka nema za narednuto kolo nad 11 milijona i 700 hiljadi denari, 6 plus 7 nema za naredno kolo. Премијата за 6 усенки изнесува 250.000 денари. 6 имаше 5, секој одмах ќе добие по 32.731 денар. Значи 5 мина биле многу близко до дописката до премијата. 5 ке имаше 106.544 ќе добие денари. И 4 1438 секој одмах по 300 ќе добие по 206.850 денари. Излечените броеви на Джокер се следните 4, 1, 7, 4, 9, 7. Шестка нема за наредното 102 коло, премијата ќе изнесува 3 милиони 300. Петка немаше за наредно коло, ќе изнесува 65.000 денари. Четворки имаше 4, текорде ќе добие по 5.423 денари. Тројки 27, секорде по 803,50 денари. Со два погодници пронајдени се 286 комбинации по 76 денари и со еден погодок има 2802 ливчиња по 20 денари. За наредното 102 коло, седумката изнесува над 11 милиони и 700 илјади денари или 190 илјади евра. 6 плюс 7 изнесува 250 илјади денари или над 4100-200 евра. Шестката на Джокер ке изнесува 3 милиони и 300 илјади денари или 53 илјади евра. Петката на Джокер ке изнесува 65 илјади денари или над 1000 евра. И повторно уште еднаш, порака за сите гледачи на телевизија, вие сите любите, не ги сте отричам, държавна лотарија. Над 250 илјади евра лежат во 102-то коло на лото, што ќе се одржи на 22-ри. Значи, ги имаме сите предуслови за уште едно богато, големо богато излекување на лото. Уште едно што е се од Државна лотарија на Македонија, поздрав до сите гледачи на телевизија.